Ваши екселенции, драги поддржувачи и пријатели на Република Северна Македонија, почитувани претставници на НАТО, Евроатлантскиот центар за координација за одговор при катастрофи, претставници на главните планирачки тимови, претставници на државните институции, меѓународни и невладини организации, претставници од иницијативите Медитерански дијалог и Партнерство за мир. Почитувани дами и господа, ми претставува особена чест и задоволство во мое име и во име на Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија да ве поздравам, да ви посакам срдечно добре дојде во Охрид и успешна и продуктивна работа на финалната планирачка конференција за реализација на првата НАТО меѓународна вежба од овој вид и со ваков карактер, која е планирана да се реализира во септември во нашата држава. Заедничките евроатлантски вредности претставуваат основен сегмент и суштински двигател на меѓусебно приближување на државите од регионот и надминување на сите бариери од минатото. Оттука сосема логично се очекува сите земји во регионот посветено да се сосредоточиме кон заедничките вредности и цели насочени на превенирање на конфликтите, одржување на мирот и стабилноста, владеењето на право без исклучок, со почитување на меѓународното право, заштитата на човековите права и слободи и мирно решавање на сите спорови и недоразбирања, бидејќи само така можеме да обезбедиме гаранција за просперитетот, одржливоста и стабилноста на државите. Република Северна Македонија во последниот период покажа на дело дека тоа не само што е можно и посакувано, туку е единствено прифатливо решение за современите предизвици. А кога сме веќе кај справување со предизвиците од поново време, со кои се соочуваме како држава, меѓу кои би ги споменал организираниот криминал, нелегалната миграција, компјутерскиот криминал, сајбер нападите, лажните вести и секако насилниот екстремизам и тероризам, пандемијата со COVID-19, за нив е неопходен современ, регионален пристап и заедничка стратегија и политика за делување. Како одговор на ова сценарио, сценариото на вежбата предвидува во неа да бидат вклучени елементарна природна непогода, организиран криминал, нелегална миграција, компјутерски криминал и сајбер напади, лажни вести, спасување и укажување на помош на граѓани при епидемија со вирус, кои претставуваат одлична основа за развивање на капацитетите и на способностите за соодветно спротивставување, сузбивање на овие криминални дејствија и превземање на конкретни мерки и активности. Цивилната подготвеност и одржувањето на континуитетот на функционирање на институциите при справување со кризни и сложени безбедносни состојби е од круцијално значење и основна обврска на членките на НАТО алијансата при градењето на отпорност кон сите закани и предизвици, постигнување на интероперабилност и заштита на животот, имотот и личната сигурност на граѓаните. Бидејќи безбедносниот систем е основа на функционирањето на правната држава. Министерството за внатрешни работи, согласно својот делокруг на надлежности, токму во безбедносната сфера, во последните неколку години презеде низа активности поврзани со целосна реформа на овој сектор, а како интегрален дел на системот за управување со кризи е во постојана комуникација, координација и соработка со останатите субјекти кои се дел од овој систем. При тоа уште еден чекор понапред претставува дигитализацијата на системот за управување со кризи во Република Северна Македонија со примена на веб-базираната алатка НИКС, што секако ќе придонесе за унапредување на комуникација и координација помеѓу субјектите кои се дел од системот за управување со кризи. Почитувани дами и господа, дозволете ми на крајот од моето поздравно обраќање на оваа финална планирачка конференција да изразам мојата максимална поддршка за успешна реализација на првата меѓународна НАТО вежба од ваков вид. Со уверување дека Министерството за внатрешни работи во континуитет ги превзема сите мерки и активности за нејзини непречени подготовки. На сите вас ви посакувам успешна работа овде во прекрасниот Охрид и ви благодарам на внимание за ова мое обраќање. Благодарам. Thank you, Mr. Minister. We really highly appreciate your permanent support to our final planning conference, and not only, but also in the organization of the exercise in September. Your role, the role of the Ministry of Interior, is really crucial in the system of crisis management, especially your role as a chair of the steering committee within the government of North Macedonia. Thank you very much once again.